Денес Штипската зоолошка градина Бриони доби четири нови жители, односно еден пар лемури и еден пар коати. Од денес зоопаркот Бриони во Штип, кој што е под надлежност на јавното претпријатие Исар Штип, е побогат за четири нови жители, односно се работи за две лемурчиња и две коати, кои што еве денес пристигнаа во зоопаркот и се надеваме дека ќе бидат атракција за помладите, но и за постарите. Презентацијата на новите жители се планира во сабота, кога Зоо Бриони и општината ќе организираат забава за најмалите. Исто така најавуваме дека заедно со општина Штип во сабота ќе организираме еден настан за Велигден, каде што ќе бидат предвидени, значи, промоции на новите животни, така и за најмалите ќе има игротека, игри, песнички, така да ги поканувам сите дечиња со родителите да присуствуваат на тој настан и да го направиме денот Велигден да биде повесел за сите. Храната за мајмунчињата ќе се обезбедува од донации и од градскиот пазар, а условите за живот кај нас за нив се погодни.